Добро вечер, почитувани, ви благодарам што сте со нас во најновото издание на Само вистина. Јас сум Јана Јосифовска, а вечерова, како што и најавивме, ќе ги слушнеме ставовите и визијата секако на представниците од двете најголеми партии. Велам добро вечер за госпоја Жаклина Пишевска од ВМРО ДПМНЕ. Добро вечер, благодарам на поканата и поздрав до гледачите. Господин Дарко Кајевски од СДСМ. Добро вечер, благодарам на поканата. Ќе почнам со дамата и секако со она вест која што утрово не преокупираше. Ако денот по утрото се познава некако во предизборијево, ни почна со немили настани, така можам да кажам. Ден по инцидентите со фудбалскиот надпревар, утрово и универзална сала во Пламен, за среќа нема жртви. Тројца приведени градежни работници и две лица хоспитализирани. Господја Пешевска, од вашата партија денеска излегоа со став дека вината ја лоцираат во Министерката за култура и СДСМ, како што истакна главно. Зошто само таму ја лоцирате одговорността? Ќе одговорам и на ова прашање. Мислам дека жално е што со дел од црната кампања, што јас мислам дека се случува на многу високо ниво, нешто што го предвидов уште пред да почне кампањата, еве како човек со долгогодишно партиско искуство и работење на изборни кампањи, знаев дека оваа кампања може би ќе биде најцрната кампања до сега. И жално е што многу граѓани кои што имале манифестации таму, меѓу кои сум и јас, ми се јавија вознемирени, бидејќи знаеа дека ќе гостувам на емисијава, и сметаа дека денеска се уништи срцето на градот. Замислете, се уништи символот на меѓународната солидарност, затоа што знаете дека универзалната сала е изградена од солидарни донации после земјотресот во 1963 година, за кој што 35 земји донираа средства. И навистина многу е логично ова прашање што го поставивте, затоа што своевремено министерката Бисерка Скафандеровска всушност направи една груба манипулација кога пратеничка од нашата пратеничка група имаше поставено пратеничко прашање до незе за распишувањето на тендер за реконструкција на универзалната сала, кој ќе биде изведувач, кој ќе биде надзор и така натаму. Немаше одговор тогаш, ниту па на системот за јавни, на сајтот за јавни набавки не беше објавена фирмата, ниту тендерот. И сега нормално вознемирените граѓани поставија неколку прашања кои што сака да бидат поставени во оваа емисија, дали е осигурана универзалната сала, затоа што го должиме тоа на граѓаните. И моје лично прашање, дали повторно кабелот ќе биде крив, како во Тетовската болница. Каевски, и вие, вашата партија секако одговори со контра обвинувања. Споменавте во вашата реакција дека токму скопската градоначалничка Даниела Арсовска, меѓу другото, првично беше поддржана токму од ВМРО ДПМНЕ и таа ја стопираше реконструкцијата на универзална сала. Меѓутоа, некако Арсовска па реагира дека и тие предходно две години сметале дека објектот е небезбеден. Зошто се чекаше, да речеме, толку долго време, па Министерството за култура да ја преземе реконструкцијата и да ја продолжи? Гледате, прво, нешто што мораме да напоменеме е тоа што дека брзо се реагираше. Таа скала фамозна, толку што ја збореше ВМРО ДПМНЕ, помогна во делот на спречување, на проширување на пожарот. За голема среќа нема никакви жртви, пожарот е локализиран, односно е угаснат, и дека она што го добивме како најава е дека продолжува со реконструкција универзална сала. Е сега, од друга страна, гледаме обвинувања од страна на ВМРО ДПМНЕ, кои што се обидуваат да некаков начин да направат некаков ситен политички поен, се обидуваат да ја стават вината на еден или на друг, но она што главно не успеа да го кажат е тоа зашто две години, две и пол години како се на власт, на проект кој што беше започнат, пари кои што беа обезбедени, не го продолжи, односно ја стопира. Дали еве колешката, бидејќи се јавувале за грижени граѓани, дали ви се јавија кога беше стопирано и кога ништо не се правеше во универзална сала, и дали ви се јавува? Не се јавува, туку ние апелиравме и преку реакции во Собранието. Немојте без нерв... мислам дека не треба од почетокот со нервоза, да бидеме конструктивни и парламентарни, да се сослушаме. Дали ви се јавува тоа што две години беше руина и што воопшто немаше никакви делови кои што се реконструираат, дека постапката беше прекината, дека постапката не продолжи, требаше владата да ја превземе универзална сала, односно да ги земе ингеренциите за да продолжи изведбата, односно да продолжи реконструкцијата, и верувајте,
повторно, универзална сала ќе биде гордост на Скопјани, иако ВМРО-ДПМНЕ во својата изборна кампања, во својата изборна програма за локалните избори, мислам дека беше баш ја анализирав и програмата 6-та или 7-та страна каде што вела дека ќе ја реконструираат и реновираат универзална сала, воопшто апсолутно ништо од тоа не се случи, тоа уште еден доказ дека сето она што кажува во предизборието за локалните избори дека Скопје ќе биде модерно, гледаме дека не е така. Денеска Скопје се гуши од чад, денеска Скопје никогаш, ама апсолутно никогаш не било повеќе нечисто како што е денеска, и тоа е доказ само на она ВМРО-ДПМНЕ како владае во градот. Така да тие паушални обвинувања кои што ги видовме од страна на опозицијата во овој целиот период, изобидувањето на ставање на некој товар дека не знам министерката е крив или владата е крива, мислам дека апсолутно Скопјани знаат кој е крив, знаат кој го донесе Скопје во оваква ситуација, како што е затоа што они ја славеа победата на Данела Арсовска пред Белата палата, сите заедно ветуваа дека ќе има модерно Скопје, а денеска гледаме какво е Скопје. Сакам да бидете искрени и доблесни до крај, колега Каевски, и да кажете дека Данела е во коалиција со СДСМ и со ДУИ, и после две години преземање од Министерството не направивте ништо за универзалната сала. Своевремено го критикувавте Скопје 2014. Да ви поставам прво прашање, дали може би овие се дел од проектите Скопје 2024? Да ве подсетам само вака реминисценција на минатото да направиме. Дали се ваши најголеми проекти пожарот во пошта, кога се уништи многу документација? Во Карпош, во Заводот за урбанизам, поплава во Државниот архив, поплава во СЈО, каде исто се уништи голема документација. Во инспекторатот за животна средина, каде што се уништи архива. Во Тетовската болница, во Министерството за правда, алумина, треска и така натаму. Дали уништувате докази пред да си заминете од власт и да немате одговорност, колега Каевски? Прво тезата дека две години е превземена универзална сала не е точно. Универзална сала е превземена пред точно околу 8 месеци. Па Данила ви е превземена, еве, одговорете зашто превземена, нема. Ни од таму реакција, ни од таму. Ви, таму сте власт и ваму сте власт. Ке ви одговорам и за имате, тоа. Имате одговорност. 8 месеци од кога е превземена универзална сала и одма е започната постапката, обезбедени се парите средства од владата и Скопјани, како што кажав, повторно, универзална сала ќе биде реконструирана. Во делот на тоа, кој е во коалиција со Данела, кој штаб се славеше победата на Данела? Кој ја шеташе Данела за рака и кажуваше дека Скопје ќе биде модерно? Кој беше шпицен кандидат кој што најавуваше 250 нови автобуси? Кој кажуваше за голем број на проекти кои што ќе се случат? А од друга страна, што видовме? Проекти кои што беа започнати од претходниот градоначалник не се завршени. Улици кои што беа започнати од претходниот градоначалник не се завршени. Меѓу кои универзална сала започната постапка од претходниот градоначалник и не се завршени. И сега, ајде, сега ќе се обидеме Данела да кажеме дека, не знам, од СДСМ била кандидат или СДСМ ја поддржала на изборите. Не го спорувам тој факт. Го спорувате, вие велите, знаете не, како? Кажете вие се ова што се случува во минатите години во лажете, во Советот на град Скопје. И не е само град Скопје, сите општини. Значи, апсолутно, Скопје е во сериозна стагнација. Ние не гледаме апсолутно ниту еден важен проект за Скопје. И сега кога го гледаме сето тоа, се обидуваме, ајде сега ќе спинуваме и ќе кажуваме дека не знам Данела е била предлог на СДСМ. Мислам не го кажа тоа, тоа и ја не го оспорувам тој факт дека била наш кандидат и дека ние сме ја поддржале. Абсолютно. Во локалните совети, во советот на град Скопје, Данела со кого гласат СДСМ, со кого Гледайте. Заедно гласате одлуки, со ДУИ и со Левица, така? Значи вие ги водите општините. Инаку во другите општини каде што има градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ има 70% реализација на проекти. Зошто е така, колега Каевски? Така, прво тоа таа теза дека ние ги водиме општините, не знам од каде вие. Мислам дека апсолутно во најголемиот дел повеќе од половина ние ги водиме. Ви направив дистинција. Во општините што се наши градоначалници има 70% реализација. Во другите општини граѓаните вие дадоа довербата на локалните избори. Конкретно ќе збориме, бидејќи збориме за град Скопје, за град Скопје и поголемиот дел од општините во градот Скопје и гледаме што се случува. Мислам, апсолутно нема апсолутно ниту еден никаков проект. И сега повторно се обидувате во услови кога ги излажавте граѓаните, бидете едначка доблесни и кажете извинете им се на граѓаните. Ние многу често сме грешеле и затоа сме знаеле да се извиниме. И не е зло работата, да кажете дека да некогаш сте сгрешиле. Но вие се извини, сега се обидувате, не ги поправите, повторувате грешките. Вие се обидувате сега
да кажете дека не сте сгрешиле, затоа што немате доблес абсолютно за ништо, а се извините, и сега се обидувате да наметнувате теза дека Данела Арсовска била предлог на СДСМ или Данела Арсовска е предложена од СДСМ. Ама не цело време, сега веднаш ти кажа тоа е вашата теза. Ама дефокус правиш со после 7 години тотален хаос во државата и нефункционирање на институциите, сега кажуваш дека е доблесно да се извините, па сега се извинувате отколку ја уништивте државата? Не, нема логика. Апсолутно, секогаш кога било потребно и кога сме увиделе дека сме сгрешиле, сме се извинувале и ќе се извинувам. До сега не сме чула, освен сега, гледайте, тоа е доблес на сериозна политичка партија која што мисли добро за граѓаните. И тоа треба да биде примери кои што ќе треба и ВМРО-ДПМН да почне, но за жал до сега тоа не сме го видели. Да, ќе видиме дополнително истрагата што ќе покаже во интерес на времето, сакам што повеќе теми да поминеме. Втората дамка, ако можам да ја наречам во ова предизборија, поврзана или неповрзана, тоа секако исто така истрагата и внатрешна контрола во МВР чешла, истражува. Меѓутоа тепачката на фудбалскиот надпревар и сето тоа што произлезе со приведувањето на новинарот Фуркан Салиуста стана и главна тема исто така за препукување помеѓу вас, помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН. Очекувано низ различна призма ги гледате настаните. Каевски, иако министерот Тошковски ги објасни отприлика околностите во кои што се случувале, вие сепак излеговте со првична реакција дека апсењето на новинарот Салиу е обид за негово замолчување, како што рековте. Зошто не почекавте институциите да си ја завршат прво својата работа, да дадат конкретни одговори, па потоа јавно да реагирате? Гледайте, апсолутно не постои човек во државата што не знае што се случува и кој е обидот да се случи. Апсолутно покажувањето на вистина и на документи кои што укажуваат цело време, она се потврдува она што го укажувавме дека ВМРО-ДПМН се обидува да презентира лажни анкети се со цел да направи некаква перцепција за победник. Јавно се покаже и тоа е обидот за спречување на новинарот кој што се обиде ВМРО-ДПМН да го направи. И ние бевме првите тие кои што алармира и покажа и кажа дека еве дури во техничка влада, нели, викаме дека во април месец мириса на пролет, но со ваквото действување на ВМРО-ДПМН во техничката влада мириса на режим. И покажуваме што ќе се случи доколку ВМРО-ДПМН ја добија довербата од граѓаните. Но дали требаше политичка конотација да се даде воопшто тоа е, и господја Пешевски со тоа ќе ја прашам на целиот случај? Тоа е нешто што беше пракса во минатото и што се случуваше постојано кога ВМРО-ДПМН практицираше власт. И од таа причина ние побаравме првенствено институциите да си ја завршат работата, да дадат соодветен извештај и секако да има одговорно за случајот, затоа што обидот на замолчување на медиумите е работа која што не е добра во еден демократски свет. Ние сме 7 години на власт, ни приближно нешто вакво, ниту можело да се случи, ниту ќе се случи. Ги подобривме условите и за новинарите, и за воделоти на законски решенија, имаме сериозен скок на места во напредок на слобода на медиумите, и така натака, и така натака. И сега, кога доаѓа пред избори, кога има техничка власт и кога ВМРО-ДПМН не практицира власт во Министерството за внатрешни работи, ги гледаме повторно истите принципи на МВРО-ВМРО. Мислам, сите апсолутно го слушнавме тоа како делувале во минатото и сега ова не подсети. И од тука кажавме дека е многу важно, многу е важно СДСМ да победи, за ваквиот пример на режимско делување и действување да не биде примери во наредните години. Господи Пешевска, да, и вие, мислам, под вие, мислам, на ВМРО-ДПМН, веднаш некако побрзавте да одговорите со реакцији, барате одговорност и од Салију и од нарачателите, сметате дека ова е своевидна хајка, имено целиот случај. Дали знаете нешто повеќе за случајот? Дали може би мислите дека не постои па од друга страна опција да биде злоупотребен и новинарот и целата ситуација? Може би вашата констатација не, прашање е дека избрзано сме изреагирале, но јавноста беше толку сензитивирана и ова е класичен дефокус од кампањата и дел од црната кампања. Од она се она што излезе во јавноста, јас ги разгледав баш денеска сите содржини, самиот факт дека има видео каде што приведеното лице всушност
напаѓа униформирано службено лице, е кривично дело. Самиот факт дека го носи пиштолот со него во кола е кривично дело и мислам дека фрла црна дамка на сите новинари во Македонија преку овој случај. Не сакам да го анатемисам Фуркан, но јас ќе се повикам на едно пишување на социјални медиуми кое што го има направено еден човек кој што очигледно го познава Фуркан. Вели вака човекот: само погледнете ги реакциите на СДС, на Левица, на Стефче и сите против ВМРО-ДПМН и се ќе ви стане јасно. Прво, Данела и Стефче, па Инфомакс, отибараат рекет од градоначалниците на ВМРО и не добија ништо, па се вклучи и Левица, затоа рейтингот им паѓа. Во прашање се многу пари, премногу пари. Ептен, треба да бидеш наивен, да веруваш дека на вистина на Апасиев му е жал за Фуркан Салиу. На сите овие треба да им биде јасно дека ВМРО-ДПМН е победува. Победува со речиси 61 пратеник, победува бидејќи тоа го бара обичниот и чесен народ. За кого народот, зборуваме? За Умер Мухамеди, ова е од социјални медиуми, така да можам слободно да го цитирам. Намерно го читам, зашто кажува човекот. Очигледно го и вели вака на крај. Победува затоа што тоа го бара обичниот и чесен народ, народ на кој му беше одземено достоинството од страна на овие безрбет, штета што Фуркан се вклучи во ова друштво, жално, премногу жално да се сведе на ниво на мечка, жално е еден одличен новинар како Фуркан да остане објект, да стане објект за политички поени и да биде искористен од СДС и Левица. Намерно го цитирам за да не изнесе дека додавам одредени мои мислења. Инаку, како што кажав, мислам дека навистина треба да се поведе дефинитивно сметка во оваа држава кој се поседува оружје и може и дополнително прашање до секој новинар, може би дали поседувате оружје, но да му одговорам на колегата Дарко. Не. На колегата Дарко, во однос на анкетите, вие ги спомнувате цело време анкетите. Моето прашање до вас, дали вие имате своји анкети? Овдека, баш во Канал 5, беа презентирани своевремено и на Ири, анкетите, така да Ири е една организација која што соработувавме и ние и вие како партија со нив. Ако ние сме биле режимот, тогаш вие сте немилосрдната хунта. И за слобода за медиуми зборувате. Во време може кога да вашиот да, вашиот премиер Ковачевски и Алија Ахмети, кога вашиот премиер Ковачевски и Алија Ахмети анатемиса една македонска телевизија и кога ги применија сите притисоци и сите навреди во јавноста за да затворат. Патем, дали знаете сликава од кога е? Ке ти одговорам за све, мислам дека треба да оставиме. Да, јас сакам само сакам да ајде одговори ми. Океј. Ајде едно по едно. Можеби овие читате статуси, мислам дека ако сакате да го потрошите така времето на па така го сведовте вие нивото во државата на пишување статуси. Не, ако сакате да времето и да не збориме за реални работи, може не, да ги читате. Не, за реални работи. Можете да ги читате и статусите по неој акцискиот план што го имате од ботовите, кој колку ботови, па и они нека пишуваат. Вие ботови имате. Па и они нека пишуваат. Платени се во влада, седнати. 3 минути имаше монолог, мислам дека. Океј. Можете и од нија акцискиот план што ги имате ботовите, тие, па можете и од нив да ни читате. Во делот на делувањето на Министерството за внатрешни работи, сакам да направам една паралела со вашиот бодигард на вашиот лидер. Дали се сеќавате за истото спречување на полициска акција, каде што бодигардот на Христијан Мицковски спречи акција за пронајдување на наркотични средства, па таму не видов никаква примена на единицата ЕБР да ги легнат со лисици. Она што го имаме како информација дека слободно си дошол до полициската станица да даде изјава. Или сега тие работи нема да ги споредуваме затоа што таа е паралелата. Е, бара, зашто на утакмицата зашто била вака, од висок ризик. Сега не ги меша работите сега темо. Не, знаете ама како? Ама збори искрено до крај. Па искрено до крај, кога се обидувате да кажете дека примена дека некој попречувал, да еден направиме паралела па зашто? Еве паралелата. Во ноќниот клуб Мош, кога се случи тоа еве паралелата. Со бодигардот на вашиот партиски веднаш беше санкциониран и избрзавме со реакција, еве да одговорам со истиот. Зашто?
прашањето е зашто немаше соодветна реакција од Министерството за внатрешни работи. Како немаше соодветна реакција? Имаше соодветна реакција и веднаш беше санкциониран. Зашто зборувате дефокусирате? Ајде ќе добро прашањето беше. Само за да не имплицираме, прашањето за избрзаноста и на едните и на другите беше во однос на давањето на политичка конотација како две најголеми партии на било што да се случи во државава, наместо можеби да се остави истрагата да покаже во тој однос. Обществото ни е премногу сензитивирано и соодветна реакција имаше Министерството за внатрешни работи. Влегуваме во игра на зборови така да не би секала да се пренесе. Мислам дека во секоја наша реакција соодветно повикуваме институциите да се завршат работата исто како во универзална сала, така и во овој случај со новинарот. Прашањето е зашто нема соодветна иста реакција доколку нели они сметаат дека така треба да биде во случајот со бодигарот на Мицкоски. Зашто нема соодветна реакција во случајот на еден од пеачите на вашата кампања, каде што навредувал полициски службеници им се заканувал, не знам што ќе прави после 8 мај. И тие се легитимни прашања и народот ја гледа разликата. Народот гледа што ќе се случи доколку ВМРО-ДПМНЕ дојде на власт. Гледа дека повторно истата матрица, вие можете слики да покажувате секако. Не, добро е да можете знаете од кога се овие. Од сите ботови, дали знаете статуси од кога е вашата? Ова вака ми личи на студентите кога се тепа пред браќа Миладиновци. Не знам дали се сеќавате на тоа, каде што така ќе ви објаснам. Каде што исто така тогаш викавте. Очигледно кратко памтење имате. Гледате, може да докажам. Ајде докажи, па повеќе од 3 минути збориш. Не, кога исто тогаш обвинувавте дека не знам студентите, па тие не биле студенти, па не биле во читалната, па тие биле ги оквалификувавте дека биле вакви или такви, и тоа е вашата матрица. И таа мора да преки. Вашата матрица е за народот. Дека е стока. Ајде, ке ве молам сега. Сега, ако добро, да, си фрлуваме, да не... за оваа слика да ве подсетам само... што е, да ви објаснам после што е. После ке ми објасните, но е тазе, чудно ми е што не се сеќавате. Знаете како? Мора да заврши таа матрица. Да. Таа матрица на поставување на режимска режим... Да прекине хунтата ваша исто, да. Ако да прекине хунтата ваша. Ајде, докажи се. Типа, јас мислам дека упаѓањето во збор еден на друг нема да доведе до ништо корисно на оваа дебата. Да бидеш парламентарен и исто да збориме сега. Да, добро. Граѓаните очекуваат да има дебата врз основа на факти, аргументи да ги кажеме работите. Но тоа, но упаѓањето мислам дека не е добро ниту за никој на оваа дебата. Повели. Добро, повелата.